84.000 евра грант добија Штип и Виница од Јапонија за подобрување на условите за згрижување на деца и подобри комунални услуги на граѓаните. Поголем дел од овие пари, околу 55.000 евра, завршија во Штип за реконструкција на детската градинка Цветови во населбата Осми ноември. Аплициравме со проект преку Источен плански регион за замена на прозорците во овој објект и замена на системот за парно греење. Синоќа го потпишавме договорот со амбасадорката на Јапонија. Ќе продолжиме со носење на документите кои што се потребни и во следните денови, така да по завршување, односно по прибирање на целата потребна документација, ќе се почне со реконструкцијата која што е предвидена. Јапонската донација е уште една потврда за напорите на општината да го подигне квалитетот на предучилишно згрижување на повисоко ниво. Инвестираме и заедно со Министерството за труд и социјална политика преку 1 милион евра или некаде околу 1.050.000 евра во изградба на нова детска градинка, реконструкција на постоечките детски градинки во нашиот град. Нешто над 29.000 евра се одобрени на општина Виница за подобрување на возниот парк на комуналното претпријатие Солидарност. За мини багер, со кој што уште повеќе ќе го зајакнеме нашиот возен парк и да има поквалитетна услуга за граѓаните. Инаку ова е втора донација од јапонската влада што ја добива Штип. Пред неколку месеци со нивни грант од 40.000 евра беа набавени две амбулантни возила за клиничката болница. До сега јапонската влада во Штип има инвестирано околу 250.000 евра, а на ниво на регион повеќе од половина милион евра. Штип и Виница се две од вкупно девет општини од државата кои вчера добија грант од Јапонија. Сите заедно поделија 500.000 евра.